ќе ги повикам студентите од прва година, Методи Кубрев, Марија Најдова и Климентина Стрмпова, кои ќе ги презентираат резултатите од спроведено истражување на тема зошто младите заминуваат од државата. Истражувањето е спроведено од страна на студентите од прва година на правниот факултет, анкета која што е направена од репрезентативен пример од 308 испитаници и секако под менторство на професорот доктор Страшко Стојановски. Во однос на полот, најголем број испитаници имаме жени со 56,8%, потоа следуваат мажите со 42,9%. Во однос на возраста, најголем број испитаници имаме од 15 до 18 години со 62%, потоа следуваат од 19 до 24 години со 26,6% и на крај од 25 до 35 години со 11,4%. Во однос на статусот, најголем број се средношколци, потоа следуваат невработени и се уште помал број се вработени. Во однос на местото на живење, најголем број испитаниците живеат во град со 75,3%, во село со 23,7%. Во однос на етничката припадност, преобладуваат македонци, потоа следуваат турци и другите етнички припадности со уште помал број. Во однос на религиската припадност преобладува христијанската религија, потоа следува исламската и уште помал број се атеисти. Во однос на месечните примања во рамките на семејството до 8000 денари имаме со 1,9%, од 8000 до 15000 денари 6,8%, од 15 до 30000 денари 26,3%, од 30 до 60000 денари со 32,8% и над 60000 денари со 28,9%. На пишањето дали би заминали во друга држава, најголем број од испитаниците одговориле позитивно, помал број со не знам и најголем број не. Зошто би заминали во друга држава, најголем број од испитаниците одговориле тоа би заработувачка, потоа се борат студирани или учени со 20,8% и граѓани на професионална или спортска кариера со 13,6%, и туристички со 10,7%. На прашањето кои се најчести причини за иселувањето, најголем број одговориле поради немање на можност за професионално реализирање, потоа и на нарушувањето безбедност и уште помал број економската состојба. На прашањето со колку би заминале во друга држава, сами би заминале 27,6%, со своето семејство 29,5%, со пријателите 16,9%, со момчи или девојка 15,9%. На прашањето дали да бите земени одговора можност за просперитет на младите, најголем процент одговориле дека по-трудно се согласуват, додека малко по-мал процент делно се согласуват и останатиот процент одговориле со не знам. Дали средношколските и студентските програми за летен престој ги гледат како можност за трајни иселувања? Најголем процент одговориле дека делно се согласува, малку помал процент од 25% одговориле дека потполно се согласуваат и не знам одговориле 28%. Дали би земале друго државјанство само за да заминете од земјата? Овде одговорите се речи изеначени, помеѓу да и не. И малку по-мал број одговориле со не знам. На прашањето дали се стремат за привремено или трајно иселување, овде преобладува привремено, односно одлучиле најголем процент за привремено иселување. На прашањето во кои наведените земји гледат по голема можност за вработување и трајно иселување, преобладуваат земјите САД, Германија и Швајцарија. Дали по полу престој би се вратили во Македонија, овде најголем процент одговориле со да.
кои би били причините поради кои би се вратили в Македония. Най-голем дел отговорили поради семейството. Дали другите земи имат по-голям можност за просперитет на младите. Овде изпитаниците най-много отговорили с околно съгласно. Водихме споредбата за на изтражуване во годините 2014, 2018 и 2022. Напишането защо младите заминуват во друга държава. Най-голям процент от овие спроведени стражувания може да забележим дека най-голям брой младите е заминали в друга държава, затоа што постои незначително стабуване во резултатите во 2014 и 2018 година, а ке последното стражување во 2022 година се забележува значително намалување на перцептив, иако мнозинството сепак се определува за заминување во друга държава. На прашањето зошто би заминале во друга држава, дали од туристички причини, дали од студирање, градење професионално или збочна кариера, заработка или друго, во однос на ова прашање младите, за младите јасно е воше дека се зголемува нивната тенденција да продолжат тијалното образование надвор од државата. Па следствено повеќе од младите во 2018 година би заминале надвор од државата поради учење или студирање. Во 2022 година за последното повторно постои тенденција за стагнација на ставовите. Привремениот карактер на идејата за иселување на младите, како и економската основа на истото, се согледува фактот дека најголем дел од дел би заминале поради заработувачка. Сепак и овде постои доминацијата за потенцијална економска миграција, бидејќи очигледна тенденцијата за намалување на фактот за заработувачка наспроти изголемувањето на желбата за туристички патувања. Во однос на прашањето дали младите би заминале на полот престој, потоа би се вратиле во државата, од тие спроведени истражувања може да забележиме дека незначително се намалува процентот на млади кои се ориентирани кон трајно иселување од државата, но доколку имаме фактот на оние кои што се неодлучни, тогаш може да генерираме спротивен заклучок, като тоа значи дека во најмала рака може да покренеме известен сомнеж. Во однос на прашањето во која од наведените земји, како што се САД, Германија, Велика Британија, скандинавските земји, Италија, Катар, Афганистан, во однос од кои дестинации младите најмногу се определиле за регионите како што се Германија, САД и Швајцарија, а интересот за Швајцарија ќе последното истражување забележливо опаѓа, но и благо имаме големување на интерес за мигрирање кон Италија.